рековме дека ако е сонце, ве множиме по 10, но ако врне дош по 17, затоа што на вистина, само иницијативно да се собереме во ваков број, јас слободно ќе кажам дека овде има повеќе од 17.000. Му давам збор на легендата на спортското новинарство Атанас Костовски. Верувам дека сите добро го знаете. Ако и на лик нема да го препознаете, ќе го познаете неговиот прекрасен карактеристичен глас. Ми рече генералот да ми се представам. Јас сум капитан прва класа, ама од онаа старата војска. Ако нареди сега јуриш, тешко може да ме искористи. Ме фати лишија са велат, трае толку колку што имаш години. Ке дочекам тамо некаде во јуни, изгледа ми се отпушти работа. Меѓутоа, мислам дека гласот ме држи. Дозволете прво да фрлам еден поглед. Кон ова куќа, која заедно со она во Нерези поминав 37 години. За помладите, а колеги, кој е камерата на македонската телевизија? Директно во неа ке зборам. Со оглед дека сум избришан од шпицата на првиот телевизски дневник. Ме нема! Тоа беше на 14 декември 1964 година. Тогаш Атанас Костовски беше учесник во првиот дневник на македонски јазик. Би било пишено да го коментирам и првиот пренос на македонски, да направим и прв преку 2000 директни телевизски преноси. Да, македонската телевизија би останала на срце прва љубов, како она другата, знаете. Меѓутоа, овде дојдов да раскажам само еден случај. Го гледам овде и мојот тогаш е генерален директор, искусниот, квалитетниот, широко познатиот новинар, особено за надворешната политика, другарот, а сега господинот Тихомир Илиевски. Беше тоа едно ноемвриско дожливо попладне 1991 година. Неколку месеци пред тоа телевизија Скопје го доби вистинското име. Македонска телевизија. На тој ден се водеше принципијална, жолчна или како сакате дискусија во Собранијето на Република Македонија, беше симнато и она наше македонско знаме, актуелно во тој момент. Околу 2000-3000 демонстранти дојда овде пред нашата куќа, пред телевизијата. И благодарам со задоснување на припадниците на јавниот ред, тоа се наши народни македонски полицајци, тоа ќе чуваа телевизијата и сега го тоа бранат, го прават, меѓутоа неколку прозорци беа скршени. Јас бев учесник во телевизијскиот дневник по неговото завршување, му се приклучив на генералниот директор кој долго време разговараше со представници на протестантите или демонстрантите, се едно. На крајот падна и одлука. Делегација од 13 представници беа примени во дирекцијата на генералниот директор. Поставивме три камери, секојаш македонската телевизија имала доволно камери, но не секојаш каде што и народот, седете се само тамо како беше во студентскиот пленум. И во една жолчна, но принципијална дискусија, се сечавам на Томе Николовски или Кољо го викаат Бикче, до мене седеше колегата сега покрили Владо Мокров. Се оно што беше разговарано с прозиставени се размига мислења, сето тоа беше имитувано
во телевизискиот дневник вечер да во 23 часот виде целокупната македонска јавност, тогаш телевизијата беше наистина јавен сервис, виде што се случуваше. Беа презадоволни. Почувствуваа дека тоа е нивна телевизија. Е, во овој сега март 2050 година се ноќаме од привикар на иста ситуација. Со таа разлика, што јас сум надвор, а они се внатре. Сакаат нивната вистина да биде и наша. Тоа не е можно. Тоа не е професионално. Тоа не е во согласно со статутот, што го пишува и во него се вградија непознатите македонски новинари и културни дејци. Но пролетта доаѓа. Не забаравате вечерва и часовниците да ги тргнете еден час порано. Промените ќе дојдат. Ако генералот Стојанче Ангелов реши да учествува во некоја од емисиите на македонска телевизија, јас како телевизиски правоборец на оваа наша куќа, на оваа наша македонска телевизија, ќе го однесам предлогот. Зашто да не? Некој учествува во емисијата на колегата Стојан Трпчевски со наслов со дебата, а не со окупација со своја македонска телевизија. Тоа е она што го предлага нашиот генерал со дебата, да се освои програмската ориентација на македонската телевизија. А за помладите колеги кои сега ракуваат со нашата телевизиска куќа, искрено не ги познавам многу минути, не сум ги не видел на екраните, ќе им порача, доаѓа време за многу нови емисии без наслов, но со повод.